Добре дојдовте на свеченото отварање на 10-та меѓународна научна конференција «Обштествените промени во глобалниот свет» на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Оваа година одбележуваме јубилеј, што значи дека константно веќе 10 години поред се одржува конференцијата, од која што излегуваат три книги, односно три зборници, тоа е зборник право, зборник политика, медиуми и комуникации и зборник за млади истражувачи. Оваа година имаме 5 секции, секцијата право, поради големиот интерес се поделивме на јавно право и приватно право, с мултидисциплинарна секција која што е на англиски јазик, секција Обштество, медиуми и комуникација и политика и првпат заедно со поддршка на Програмската канцеларија на Совет на Европа од Скопје имаме заеднички панел за бесплатна правна помош. Како главни говорници на конференцијата се професорот Алан Узелоц од Правниот факултет при Универзитетот во Загреб, кој што исто така е раководител на правната клиника и преку неговата тематика ќе го пренесе искуството на правната клиника како функционира, имајќи во предвид дека правната клиника на Правниот факултет во Загреб функционира повеќе од 15 години со нотирање на предностите и слабостите на самата правна клиника. Исто така, денес е присутна со нас и професорката Кристине Лепап од Правниот факултет при Универзитетот во Тулуз, која што ќе го зборува за началото на еднакост. Сметаме дека тие се две тематски единици кои што се поврзани и преку кои што треба да им биде обезбеден еднаков пристав на правда на сите луѓе. Моје денешнје излагање ќе биде о развоју бесплатне правне помочи у Хрватској у задњих 20 па и више година. Pričat ću o tome kako je riječ o jednom dugotrajnom i teškom procesu, ali iznimno važnom i za osiguranje prava građana i za, na kraju krajeva, pristupanje Evropskoj uniji. Moje drugo će izlaganje biti u panelu posvećenom pravnim klinikama. U Zagrebu ja sam bio voditelj i osnivač Pravne klinike Pravnog fakulteta u Zagrebu, koja je osnovana 2010. godine, sada radi već 12 godina i u njoj do sada, evo, upravo ovih dana utvrdili smo da smo od početka od osnivanja klinike 2010. godine imali preko 20.000 predmeta u kojima je pružena pravna pomoć građanima. Radi se najviše o pravnim mišljenjima, nešto i o općim pravnim informacijama, ali na taj način zapravo Pravna klinika Pravnog fakulteta u Zagrebu je između svih pružaoca besplatne pravne pomoći u Hrvatskoj među prvih 5. Je suis professeur à l'université Toulouse Capitole. Ja sam profesor na Univerzitetu Toulouse Capitole. Specijalizujem po istorija na pravo, među državni odnosi i politički odnosi. Значи, Европската унија дава насоки, чекор по чекор, што треба да се направи за да Македонија пристапи кон Европската унија и ние сакаме Македонија да стане дел од, нели, од Европската унија, но при тоа и да се ја задржи собствената бит, односно собствената убавина и своите традиции. Значи, Франција има една долга традиција на заштита, социјална заштита и на младите, и на повозрастните, но исто така и на мигрантите и се надеваме дека тоа е една традиција која што ќе продолжиме да ја одржуваме.